По краткиот блок реклами време е за вестите на Ирис телевизија. Македонската и Бугарската текстилна асоциација во Кюстендил, Бугарија, преку европски проект од ИПА фондовите за меѓугранична соработка, од денеска во Штип заеднички кројат планови за да настапат на странските пазари. Македонската и Бугарската текстилна асоциација со европски пари кројат план заеднички да се представат на странскиот пазар. За квалитетот што го нудат, сметаат дека ќе им помогне реномето што го имаат кај партнерите, бидејќи едните и другите шијат текстил за непознатите светски марки. Станува збор всушност за промоција на регионот како можност да се понуди поголем асортимент. Значи не одиме за конкретен производ, односно при барањето на купувачите да може да се понудат разноврсни производи кои што се произведуваат во овој регион. Во однос на градење на бренд размислуваме во таа насока, меѓутоа мора да признаеме дека се уште имаме мал број на компании кои што се спремни да развијат сопствен бренд. Македонските и бугарските текстилни компании имаат проблеми со недостаток на работна сила, ниту пак добиваат субвенции од своите држави, но се различни во делот на модернизацијата на производството. Македонските заостануваат, а бугарските одат напред, бидејќи како членка на Европската унија ги користат фондовите за купување на нови машини. Ние имаме една навистина катастрофална ситуација. Пред се текстилството е ставено, буквално јас бе ќе употребам збор на столбот на срамот. Срамно е да бидеш работодавец во текстилот, затоа што ти си експлоататор, ти си недоволно социјално одговорен и така натаму, и некако таму се мали платите, таму се лоши условите, без да подлабоко се направи една анализа какви навистина се состојбите во текстилната индустрија. Въпреки че државните институции в България и в Македонија, државните институции ниту во Бугарија, ниту во Македонија не даваат заслужена поддршка на текстилниот сектор. Причината можеби е дека 99% од компаниите работат лом производство и сметаат дека нашиот производ ја нема потребната вредност. Но за пример ќе ви дадам дека во Бугарија во текстилниот сектор се вработени 100.000 работници и е меѓу првите 3 поголеми индустријски сектори. Македонските текстилни компании во моментов се наоѓаат во меѓусезона, кога се склучуваат нови договори. Се надеваат дека политичката криза нема да влие врз склучувањата на договорите со новите партнери. Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија редовниот мировен марш денес го замени со хепенинг кој се одржа на градскиот плоштад Скопје. Со музика и развиорени македонски знамиња, младите од Штип порачаа дека не сакаат албанска платформа, ниту пак промена на химната, името и јазикот. Денеска се одржува хепенинг или настан со цел да ја поттикнеме свеста кај младите и кај граѓаните на Република Македонија. Овој хепенинг е се со цел да го кажеме на сите дека ние не сакаме федерализација, не сакаме албанизација и не сакаме кантонизација на нашата држава. Ги повикуваме сите млади да излезат на протестите, но и да не се приклучат овде на овој хепенинг за заедно да се дружиме. Гостен во саботното интервју на Радио Слободна Европа е првиот македонски председател на Собранието Стојан Андов. Андов дава своја анализа за упатеното писмо на Иванов, со кој од светските лидери бара повлекување на платформата. Тој не упати писмо до сите светски лидери. Например, не упати писмо до председателот на Руската федерација Путин. Упати писмо, да кажам така, кај што има легална основа за тоа. Таму, кај што ние имаме специјални односи. Да кажеме, ние имаме барање да бидеме примени за полноправно членство во Европската унија, упати писмо до председател Туск на Советот на Европската унија. Според тоа, таков е изборот на председателот. Од таму треба да, на нашиот председател на државата. Од таму треба да видиме и кои се неговите намери. Сигурно прва негова намера е да тие инстанци прецизно ги информира како што тој ги разбира работите, да ги информира за што се случува овде и зошто тој не го дава мандатот. Тоа е едната цел и тој ја оствари таа цел. Втора цел е, јако не кажува,
сепак да чуе што тие луѓе мислат, што тие инстанции мислат за неговиот потек. Ако не му е важно, да речеме, дека не му е важно што тие инстанции мислат за неговиот потек, нема ни се обраќа на нив. Очекувам јас со нужни образложенија во скоро време Иванов да промене одлуката и да го даде мандатот на Заев, со тоа што ќе си сочува право тие своји гледишта и ќе бара, да речеме, ќе бара право кога ќе се бира владата да му се возможи специјално негово обраќање во собранието, каде ќе ги каже сите овие негови забелешки. Во време кога српската и бугарската музика се длабоко вкоренати во нашето општество, се потешко се живее со пеење на македонска музика. Гостин на телевизија Ирис Верица Пандиловска. Повисоките субвенции за жените фармери не даваат ефект. Се уште мал бројот на жените кои се носители на земјоделски стопанства во државата. И покрај повисоките субвенции за жените фармери, мал е бројот на оние кои ги водат семејните фарми на село. Мажот е неприкосновен во носењето на одлуки, во водењето на фирмите, поаѓајќи од тоа како да се трошат субвенциите, каде да се инвестира, што и како да се произведува и каде да се пласира. Мерките со кои се стимулираат жените за поголемо учество во креирањето на земјоделските политики во едно стопанство се добри, но не и доволно се искористени, покажуваат анализите од терен. Во суштина, таквите мерки добро се планирани, меѓутоа ефектот е слаб. А погледнеме било која статистичка процена, ќе видиме дека процент на жени кои што се управители на стопански фарми е минорен, значи скоро и незабележлив. Субвенциите, да, секако имат својата позитивна улога, меѓутоа очигледно дека штом бројот на жени не се зголемува како управители на стопанства, укажува некој друг проблем. За жените фармери се предвидени 15% повисоки субвенции, но се уште е слаб одзивот за искористување на мерките согласно стратегијата за рурален развој. Со ова се наметнува прашањето каде лежи проблемот и зошто овој бенефит недоволно искористен. Согласно насоките кои што Македонија ги усвои со стратегијата за рурален развој 2014-2020, наведени се мноштво од мерки кои жената може да ги користи, кои дел, но за жал периферно, 1-2% од вкупното женско население кој што се бави со земјоделство ги користи, се мерките за поттикнување на развојот на земјоделството во Република Македонија. Од тие мерки постојат, би рекол, солиден избор за да може жената да биде активно вклучена во истата. Дел од жените пријавени како фармери кај нас никогаш не биле носители на земјоделски стопанства, иако аплицирале за повисоки субвенции. Контролите на надлежните на терен открија случаи на злоупотреба кај овие субвенции. Диви депонии во Штип има на повеќе локации и крајно време е несовесните граѓани да почнат да се придржуваат кон нормите од Законот за јавна чистота. Во Штип продолжува непочитувањето на Законот за јавна чистота од страна на несовесни граѓани. Се формираат мини диви депонии, каде може да се види разновидност од шут и отпад. Во последно време се детектира на некои локации, значи во централното градско подрачје, во некои населби, дека се појавуваат некои мини депонии каде што граѓаните, значи, се несовесни и го фрлаат својот комунален отпад на места кој што не е предвиден за таа намена. Односно, истите имаа, значи, канти за отпадоци и контейнери, но отпадот го фрлаат или до самите садови за собирање на смет, или ги фрлаат, значи, во некои места кои што не се предвидени за таа намена, односно во канали, во долови, од самите ритчиња каде што живеат. Затоа упатуваме апел до сите граѓани на општина Штип да не го фрлаат отпадот, комуналниот отпад и другиот вид на отпад од градежен шут, значи, на јавни површини, на зелени површини, бидејќи е казниво по Закон за јавна чистота и исто така и по одлуката за комунален ред. Години наназад општина Штип организираше во урбаните заедници пролетно расчистување на градот. Везенков нагласува дека и оваа пролет ќе се реализираат акции каде граѓаните ќе се вклучат во расчистувањето на отпадот низ градот. Со доаѓањето на пролета ќе организираме некоја акција за собирање на најризичните
локации каде што има такви, значи, мини депонии отпад, и се надеваме дека и самите граѓани ќе бидат учесници и активно ќе се вклучат во тие акции за рачистување на тој отпад. Казните за оние кои не го почитуваат законот за јавна чистота се движат од 50 до 200 евра во денарска противредност. Излезен од продажба новиот албум на македонската поп-пејачка Верче Пандиловска. Со албумот "Нема да остареш" Пандиловска вели дека и пркоси на напливот на музика од соседните држави. Според неа, српската и бугарската музика длабоко се вкоренети во нашето општество. Особено задоволство ми е што денеска сум во вашата телевизија. Одамна го немам посетено град Штип, што пред неколку години последен пат кога пеев на Макфест, меѓутоа еве сега со посебна причина и повод, а тоа е мојот нов албум, се вика "Само за тебе", и новото видео издание на една од песните кои што се наоѓаат на албумот "Нема да остареш". Песната е авторско дело на Дарко Димитров, текст на Огнен Неделковски, снимена во студио Димитрови, испеана од моја страна и секако спотот го организираше, правеше, продуцираше и режираше мојот долгогодишен пријател и соработник Дејан Миличевиќ од Белград, кој што ете специјално дојде допатува да снимиме спот за ова музичко парче насловено како "Нема да остареш". Така, за другите номери кои се во албумот, дали за нив ти следуваат видеозаписи? Па за некои веќе има за неколку од песните, меѓутоа јас планирам за уште една до две песни за да биде албумот комплетно покриен со видеозаписи, да се снимат видеоспотови. Така да тоа е во перспектива во следниве некои месеци, сигурно на лето ќе снимиме сега за брзо време за месец-два уште еден спот. Покрај "Нема да остареш", уште колку номери се наоѓаат во албумот? 11 песни има вкупно, значи 2 се на познатиот италијански автор Салваторе Монети. Првата песна "Врати ми го мигот" и песната "Само за тебе" се негово авторско дело. Гостуваат и други имиња на самото CD, како Кристијан Габровски, кој што не е познат на нашава македонска сцена. Ги има сите останати и има многу интересна една соработка со групата Гезме. Значи тоа е песната "Черги 2", меѓутоа во амбиентална верзија со тамбурашки оркестар отсвирена. Како е тешко ли во Македонија да се биде пејач ако се дава предвидека српската музика од страна, но и бугарската, постојано не се наметнуваат на разни манифестации што се организираат во градовите? Видите како, ние пејачите секогаш ќе се бориме да екзистираме и на нашиот пазар, меѓутоа мораме да си најдеме и некоја друга поширока екзистенција како што бараат и сите останати кај нас. Преплавени сме точно од нашите ближни соседи и од Бугарија и од Србија и сите околу нас, највеќе од српската поп-фолк сцена, од проста причина што тоа на нашата телевизиска популација, значи нашите телевизии тоа го имитуваат. Доколку на некој нешто му сервирате 24 часа на ден, нормално е дека 25-тиот час ќе го побара истото и да го гледа и да го слуша. Ние ќе си продолжиме да си работиме нашата работа, дека е лесно, не е лесно, меѓутоа јас не сум лик кој што се жали, затоа што ова време, односно не време, едноставно ние музичарите сме тие кои што треба да се бориме со нешто позитивно, да бидеме подобри. Во недела во Скопје ќе се сретнат првопласираниот тим на Вардар и Фенерџијата на табелата Брегалница. Штипските сини немаат никакви шанси на овој надпревар, иако и Вардар покажа дека е ранлив по поразот од прилепска победа во минатото коло. Во недела на програмата се надпреварите од редовното 22-ро прволигско коло, во кое екипата на Брегалница во најлош момент ќе гостува на скопски Вардар. Брегалница е закована на последното место на табелата и по овој меч, ако загуби, ќе се знае дали коренцо ќе биде отпишено од прволигашкото друштво.
За овој надпревар веќе се знаат и судиите. Главен судија ќе биде Александар Ставрев, прв помошник ќе биде Маријан Кировски, втор помошник ќе биде Дејан Костадиновски, а Влахо Константин ќе биде четврти судија. За контролор е делегиран Љубе Ристевски од Демир Хисар, а делегат ќе биде Менде Неделковски од Охрид. Еве ги комплетните двојки за ова 22 коло. Вардар Брегалница, Шкендија Победа, Шкупи Ренова, Пелистер Работнички и Силекс Македонија Ѓорче Петров. Сите надпревари ќе се одиграат во недела 12 март со почеток во 14 часот. Фудбалските третолигаши од групата Исток ќе ги одиграат надпреварите од редовното 18-то коло. Најинтересно ќе биде во Радовиш, каде што ќе се сретнат екипите на Плачковица и Китго Пехчево. Во недела на програмата ќе бидат надпреварите од првенственото 18-то третолигашко коло, во кое две средби го привлекуваа вниманието. Во Радовиш ќе се сретат второпласираната екипа на табелата Плачковица и шестопласираниот тим на Китго Пехчево. И двете екипи во пролетниот дел имаат по две победи, сакаат да продолжи победничката серија. Плачковица има квалитетен тим, ќе има предноста како домаќин и пред своја публика, но и екипата на Китго Пехчево располага со квалитетни играчи кои знаат секого да изненадат, а згора на тоа имаат и своја публика која насекаде ги следи. Вториот дерби надпревар ќе се одигра во Свети Николе, каде што ќе се стретат екипите на Овчеполи и Осогово од Кочани. Еве ги комплетните двојки за ова 18-то коло. Овчеполи Осогово, Тиверија Бергалница Голак, Работник Џумалија Рудар 1947, Беласица Василево, Плачковица Китго Пехчево, Каменица Саса Малеш, Слога 1934 Напредок Здраве Радово. Сите надпревари ќе се одиграат во недела 12 март со почеток во 14 часот. Со информациите од спортот ги завршуваме саботните вести на Ирис телевизија. За повеќе посетете на iris.mk. Имајте пријатен викенд.